Наградата во каква и да е форма е своевидно признание, своевиден успех, своевидна кулминација на некоја позитивистичка дејност. Значи, тоа е еден среќен крај, би рекол, на нешто што се случило и кое завршува така со еден среќен happy end, што би се рекло, со еден среќен крај. Значи, наградите се своевидна форма на признание за позитивна извршена дејност, извршена работа. Тоа значи дека тие се и субјективно, емотивно поврзани со човекот, бидејќи најчесто се работи за наградување на луѓе. Иако има и случаи кога се наградуваат и животни. Во Втората светска војна, например, е познато дека биле наградувани кучиња, песови, кои што вршеле некои војни работи. Дури има и филмови за нив. Познатиот песот Рин Тин Тин и други во Велика Британија кои што добили награда до животна пензија и така. Значи, наградите се нешто што човек го очекува после подолго активирање, работење, делување во некоја област. Односно, значи, нешто што е емотивно поврзано со човекот. Наградите се разновидни, може и материјални да бидат, може и да бидат нематеријални, но во секој случај, на некој начин или така интимно кажано и малку субјективно кажано и искрено кажано, се очекувани кога веќе човек се активирал работа во некоја област. Како што реков, значи тие се поврзани со емоциите на човекот. Тоа значи дека се битни и важни додека е човекот жив, додека делува, додека работи или откако завршил со тие одредени активности, меѓутоа се битни за него, за неговиот живот, бидејќи се, како што реков, очекувани, како што реков, дека се посакувани, бидејќи се заслужени, или човекот ги очекува заради заслугите што ги прават, нели, и така натаму. Тоа значи дека наградите се поврзани со човекот додека е жив. Значи, тие не се битни додека е тој жив. А после неговата смрт, какво значење имаат наградите? Ако ги добие, откако ќе си замине човек на овој свет. Што се однесува до мене, еве мала дигресија да направам, дека работејќи карикатура, работејќи стрипови, цртани филмови, пишувајќи хуморески афоризми, па и други активности, нели, сум добило признание, сум добило известни награди, меѓутоа, искрено кажано, што е моја реалност, никогаш во овие области не сум добил прва, втора или трета награда. Мислам пред се тука на наградите што следуваат во карикатурата, стрипот, па и цртаните филмови. Значи, имам признанија, имам дури и материјални награди, но никогаш не сум добил една од тие три главни награди. Исто така не имам добиено ниту некое друго општествено признание, ниту кај нас во Македонија, ниту настрана.
Настрана имам добивано, како што реков, поспоредни награди, имам и меѓународни награди во Кореја, во Србија, за карикатура, меѓутоа немам добиено главна награда, она што се вели златна награда, сребрена или бронзена. А исто така, како што реков, немам до сега добиено ниту некое општествено признание, како што добиваат редици други луѓе. Малку само да кажам искрено, може би и вината или причината за тоа сум и јас самиот. Може би делата не се толку вредни, делата што ги правам, значи не се толку вредни, па што не сум добро толку награда, една од тие такви вредни награди, но сега и тоа е прашање за дискусија што треба да се води на друго место. А да не заборавам, значи, ова искажување сакам да биде и како порака до сите оние мои наследници и други луѓе кои што може да учествуваат во евентуално мое наградување, некакво наградување или добивање некакво признание, нели, и така натаму, после моето заминување од овој свет. Значи, порачувам дека не ми е потребна никаква награда, друга, никаква награда воопшто, после моето заминување од овој свет, бидејќи тогаш немам јас никаква врска со неа. Чумумие, што би се рекло народски. Евентуално, ако се работи за материјална награда, која што носи материјална полза, тогаш ги овластувам моите наследници да примат таа награда и да си имаат полза, лична полза од материјалниот дел на наградата. Кај нас има награди кои што носат и паричен дел, имаат и паричен износ, така што би било штета и гревота да се отврли тоа. А, фала Богу, тој дел, тие пари, мене, тамо кај што ќе бидам, нема да ми бидат од корист. Малку иронија. Значи, кој мисли да ме наградува, нека повели додека сум жив. После тоа не ми требаат награди. Ова го снимив на 9 јули, недела. Ако не се лажам, 9 јули, секако јули е, или 9 или 10, ама 9 е, се мислам. 2023 година на Средноводно, Скопје.